Дечки, здраво и поздрав на сите. Знам дека не гледаат и мажи и жени. Мажи, не лажете. Точно знам у проценти колку сте. Женски, многу сте ми појаки. И многу сум срекна што е така. Мажите се согласуваат со се од првото видео. И не само што се согласуваат, току сега и толку многу ни веруваат, што верувате, добив многу пораки во смисла... Па дај, немој да снимаш само за жени, дај снимај нешто и за нас. Например, на каков маш паѓаат жените, то не е например. То воопшто не е например, то е уствари то што ги интересира, па... Ајде да им кажеме, а? Прва работа на која што паѓаат жените е хумор. Хуморот е тоа што не одржува заедно со вас во врска во првите два дена и во следните 20 години. Едноставно, жените обожаваат позитивни мажи. Втора работа на која што паѓаат жените е став. Маш со став значи маш со самодоверба или сигурен маш и ставот според мене треба да биде под број 1, не под број 2. Сигурен маш или маш со самодоверба, кога влегува во некоја просторија, не го забележува секој и кога сигурен маш или маш со став влегува во просторија, тоа значи дека тој едноставно се појавил. Тој став и таа самодоверба се учи, учите говор на тело, не знам, тој став ви е од начинот на кој што се движите, начинот на кој што одите, до начинот на кој што ја држите оваа чаша, начинот на кој што се ракувате, начинот на кој што се запознавате. Многу мажи ја прават таа грешка кога станува збор за тој став или таа самодоверба. Не е став и не е самодоверба кога... Може ќе би малко глупо во сега тоа, ама... Не мора да одите 200 на саат и да одите како да имате две чанти тука. То не е став и то не е маш самодоверба. Можете да бидете флегматични, може да бидете флегма и кога се движите едноставно да се тресе земјата под вас. Ако го немате тој став, подобро немојте ни да пробувате да го глумите. Најдобро е да земете да почнете уште од денес да го учите затоа што нема нешто поодвратно од лажен став. Спонтаност. Жените обожаваат кога едноставно ќе ги фатите за рака и кога нема да знаат каде одат и кога нема да знаат што е следно. Тоа го обожаваат жените, кога нема да знаат што следно ќе направите. Е тој момент на спонтаност е моментот кога ќе не зграбите и кога ќе не имате и тоа е моментот кога девојката или жената ќе си каже види го што може. Следна работа манири. Мора да бидете внимателни, мора да ја отворите вратата, мора да ја дадете вашата јакна или вашата дуксерица доколку е ладно. Многу важно, значи не прашувајте, еј, ладно ли ти е, еј, да ти ја дадам ли јакната, еј ова, еј она. Значи тоа треба да го направиш уште пред она да помисли на тоа. Следна работа која што е многу важна е физички изглед и тоа не да имате идеално тело, физичкиот изглед е важна работа, ама не е пресудна работа. Прво и најважно е дека вие морате да вежбате прво заради вашето здравје, а не заради тоа да имате идеално тело. Ама да не се лажеме, жените сакаат мажи кои што се згодни, исто како што вие сакате жени кои што се згодни. Прво што забележуваат жените кај мажите во однос на физичкиот изглед се очите и тоа не бојата на очите, не е важно дали имате зелени, плави или кафеави очи, туку важно е на кој начин ги гледате. На кој начин тоа функционира? Може да ве голта со поглед, може да не може да го тргне погледот од вас и трета опција е да го трга погледот од вас затоа што не смее да ве погледне. Следно што жените го приметуваат кај мажите е таа насмевка. Жените обожаваат мажи кои што се смеат, кои се смеат природно, не само со уста, туку кога се смеат и им се познаваат овие тука. Брчките. Овие. Следна работа, многу важна, што жените забележуваат кај мажите се рацете и тоа што се билдате и правите бицепси, трицепси, многу сте грешка мажи, затоа што оно што жените го сакаат се дланки, односно шаки. Жените обожаваат истакната долна вилица кај мажите и тие мажи кои што немаат истакната долна вилица, судејќи по тоа дека жените обожаваат и мажи со брада, ќе ви дадам еден трик, значи која ќе оформувате брадата,
оформувајте ја на тој начин да изгледате како да имате истакната долна вилица. Жените го обожаваат тој шмекерски поглед и не случајно е песната на Северина поглед испод обрва. Се смешно тоа. Ама жените обожаваат мажи шмекери, тоа се мажи кои што навистина знаат како да те гледаат и ајќи ви откриеме една тајна. Жените обожаваат мажи кои што гледаат со дигнати веќи. И сега вие ќе ги дигнете вегите вака, тоа е погрешно, мора да ги кренете тука. У смисла, стварно, хей, дигнете ги вегите. Следна работа која што е многу важна е да имате стил и кога велам стил, не мислам на тоа дека треба да бидете облечени во скапа или брендирана гардероба, далеко од тоа. Но едноставно дека не можете да излезете во тренерки и во маринки или не смеете да излезете со изгужвана мајца, изгужвана кошула и слично, не смеете едноставно. И да, жените обожаваат мажи во кошули, обожаваат кога ракавите им се свиткани до тука. До тука нека. Немојте да носите кошули со кратки ракави. Жените обожаваат елегантни мажи, обожаваат мажи во одела, обожаваат мажи во кошула, ама нема ништо по-убаво и по-секси од маж во тренерки или во шорцеви и мајца и тоа, ако може, сива боја. Жените обожаваат способни мажи, амбициозни мажи, вредни мажи, мажи кои што се грижат за фамилијата, мажи кои што се борат, мажи кои што сега во овој момент ќе ги видиш таму, после два часа ќе го видиш таму, тоа се мажи кои што имаат обврски, мажи кои што се растрчани натаму наму, маж за кој што знаеш дека се бори во животот. Жените обожаваат парфем, жените обожаваат мажи кои што мирисаат убаво. Некогаш жената ќе се заврати само заради тоа што почувствувала убав мирис и после кога ќе се заврати и ќе си каже ќе се исплеш, се зезам. Жените обожаваат мажи кои што мирисаат убаво и мажи кои што не грицкаат ногти. Обожаваме мажи кои што ги почитуваат своите родители. Ако ги почитува своите родители, тогаш ќе те почитува и тебе. А не си фраер ако урлаш по дома и ако се дереш на мајка ти, ако се дереш на татко ти, не си фраер, уште еднаш ќе кажам. Почитувајте ги своите родители. Жените обожаваат мажи кои ловат. А ви женски, за да ве ловат, нели, мора да бидете мистериозни и мора да бидете достапни, малку недостапни, малку достапни, малку недостапни, за да има што да ловатне. Маш од кој можеме да учиме, маш кој има да каже нешто паметно, е тој маш се слуша со часови и тоа се мажи кои што едноставно ти го активираат мозокот и мозокот ти работи 200 на саат. Тој маш кој што едноставно те тера да размислуваш. Маш покрај кој ќе можеме да бидеме жени. Многу сте грешка што мислите дека жените сакаат глупави мажи и мажи со кои што можеме да манипулираме и да се изживуваме врз нив. Не е точно, сакаме маж покрај кој ќе можеме да бидеме жени и покрај кој ќе бидеме сигурни. Јаките жени, силните жени обожаваат доминантни мажи, обожаваат да имаат покрај нив машка енергија. Кај сакаш да одиме, кај да одиме, како сакаш. Жената сака до себе да има некој појак. Жената сака машка енергија. Да не се разбереме погрешно, јас сум прва која што е за тоа да има еднакост и да мажите и жените да имаат еднакви права, меѓутоа во партнерски односи, повеќе од јасно е дека мора да постои машка енергија и мора да постои женска енергија. Обожаваме маш покрај кој ќе бидеме сигурни, тоа е маш покрај кој едноставно имаме чувство дека не се плашиме апсолутно од ништо. Жената обожава маш кој што ќе ѝ даде посебно место, тоест кој што ќе покаже дека таа ствари е посебна и дека се разликува од сите останати девојки на целата планета. Ние сме посебни сами по себе, ама добра, и онда не ја кажа. Мислам, не мора ни да ни кажа, доволно една ситница, ние знаеме, читаме. Ајде, денес ќе ви честам со еден трик и ќе ви кажам дека жените обожаваат мажи кои што ја практикуваат таа техника на триаголник или техника со триаголник. Оваа техника го објаснува моментот на кој што паровите се гледаат пред бакнеш
И тоа сигурно го имате забележано, тоа се случува спонтано, значи пред бакнување, ја гледате девојката во едно око, друго око, па во уста, во едно око, друго око, уста, едно око, друго око, уста и така во круг. Е тоа е тој триаголник, таа е таа техника на триаголник, тоа го правите ненамерно, ама можете го искористите во некои и така покомплицирани ситуации и верувате дека... Пример, девојката ако зборува 100% ќе забележите дека почнува да се буни или едноставно делува и ќе настапи некоја тензија помеѓу вас. Епа момци, тоа е тоа на што паѓаат девојките, вистинските девојки. Ако мислевте дека сето тоа е нешто комплицирано или дека морате да бидете супермен, многу сте грешка, затоа што постои една друга група на девојки, поголема група на девојки, они процентуално нас не шијат и... За тие девојки, стварно не треба да имате ништо, абсолютно ништо од ова претходно наведено. За нив ќе бидете идеални и тие ќе паднат на вас само и само ако имате